Изминатиот викенд и официјално започна втората сезона од Националната лига во планинско трчање во Македонија, а домаќин беше Блатец, каде се трчаше чупено вертикал трк од 5 километри со искачување од 1100 метри. Интересот за овој спорт е голем, а настапија вкупно 150 натпреварувачи од земјава и странство. Штипскиот клуб Ултра настапи со повеќе учесници, а веќе почна да конкурира за највисок пласман на крајот од сезоната. Штипјани направија одлични резултати. На подиумот се искачи Ибраим Мамудов, кој заврши на второто место со 3 минути заостанување зад ланскиот вкупен победник. Димитар Кочовски беше пети, а пак Благој Веселинов заврши на седмото место, додека пак Кристијан Киров беше девети. Кај дамите во ветеранска конкуренција на третото место заврши Валентина Павловска. Штипскиот клуб Ултра бележи одлични резултати кои ќе бидат мотив и стимул за уште подобри резултати веќе на следната трка од националното првенство, Охрид Ултра од 65 километри, а кој е изборна трка за репрезентацијата во Ултра Класик. Интересот за овој спорт во Штип и регионот е голем, а Ултра бележи постојан раст на нови членови, а во моментот Штипскиот клуб има околу 30-тина членови.